среда. Дали среда ќе биде среќен ден за Вардар? Дечки, денеска Вардар игра во Конференциската лига против летонскиот шампион Рига. Во уствари дуел на двете поразени екипи во првото коло во Лигата на шампиони. Вардар беше фаворит кај букмейкерите до пред неколку дена. И наеднаш коефициентот од 1,80 рипна на 2,80 за Вардар. Тоа не е за џабе. Рига е супер интересен тим. Релативно млад тим, но многу амбициозен и многу финансиски моќен. Составен е од мешавина на стандардни летонски репрезентативци и одлични странски фудбалери. Играат висок пресинг и агресивен фудбал. Ама тука е и шансата за Вардар. Остава многу простор на сопствената половина, а Вардар со брзите крилни фудбалери може од контранапади да биде многу опасен. Дали ќе успее во тоа, ќе видиме. Во секој случај, ако одигра Вардар како што одигра во Финска на реваншот против КУПС во Лигата на шампиони, може да слави победа. Моите очекувања се дека ќе гледаме голови и на двете страни. Затоа играме Вардар Рига, гол, гол. Имаме уште три натпревари од европските купови денеска. Нефчи Баку, Динамо Минск, кец. Нефчи е многу поквалитетен тим од Динамо Минск, кој што во првото коло го елиминираше Силекс. Ама едвај. Железничар Брага, двојка. Не е многу голем коефициентот за двојка, ама е одличен тип. Омонија Каират Алмати, кец. Ова е можеби потежок тип, ама Омонија е поквалитетна екипа и мислам дека ќе слави победа на домашен терен во Кипар. Доволни се овие четири натпревари за денеска. Утре игра уште еден македонски претставник, Шкендија. Така да, се гледаме утре. Ајде, чао.